ВМРО-ДПМНЕ направи крупни промени во македонското земјоделство. ВМРО-ДПМНЕ во изминативе години даде огромна поддршка на македонското земјоделство. Земјоделците во ВМРО-ДПМНЕ препознаа партнер, партнер кој го познава и го цени тешкиот и макотрпен труд, партнер кој е овде кога им е тешко, партнер кој во добро и во лошо им помага на земјоделците. Токму поради посветеноста и црпноста во поддршката на македонското земјоделство, политичките противници ја нарекоа владата на ВМРО-ДПМНЕ земјоделско-селска влада, не знаејќи дека со тоа го направија и го дадоа нашиот најголем комплимент. Со тоа докажуваме дека сме на вистинскиот пат. Владата на ВМРО-ДПМНЕ и понатаму ќе продолжи да биде земјоделско-селска влада. Доказ за тоа е и проектот содржан во Манифестот за реформи и развој, а тоа е изградба на систем за наводнување од брана Маркова река Куклиш до земјоделците водокорисници. Со изградбата на овој проект ќе се овозможи искористување на водата од Маркова река за потребите на градинарското производство на 400 хектари. Вкупната инвестиција на овој проект изнесува 1,5 милиони евра.